8 часот и 41 минута отвараме нова тема во тринската програма на Македонската телевизија. Во Струга се одржа вториот младински летен кам за климатски промени, спроведуван од Милие Контакт. Наредниве минути разговараме со нашата гостинка на оваа тема, Маја Марковска, координатор на проектот. Добро утро и добре дојдовте. Добро утро. Вчера и официјално заврши летниот кам. Како помина се? Ги исполни вашите очекувања? Да, како и предходната година, такава, кампот ги исполни во целост очекувањата. Инаку се дружуваше од 9 до 15 август во Струга, во домот на извидниците во Струга, односно во извидничкиот одред Крстеанот Струга. Така. Се дискутираше на темата која што полека, но сигурно за жал, веќе го зема својот данок, последиците од климатските промени. Последиците од климатските промени се последици на нашето делување. Апсолутно. Младинскија кампот се едуцираат деца на возраст од 15 до 17 години. Ова е дел од активностите на Милие Контакт Македонија во рамките на проектот на USAID за општински стратегии за климатски промени, кој што го спроведуваме во 10 општини во Македонија, и ова се деца од тие 10 општини кои што веќе втора година доаѓаат на кампот во Струга и дискутираме за климатските промени и нивното учество во целиот процес на адаптирање кон климатските промени и на подобрување на условите за живење во нивните општини. Ако чисто знаеме да кажеме дека основните животни навики се стекнуваат од мали нозе, веројатно најсоодветна беше и обуката и темите кои што ги отваравте на овој кам. Да се дискутира со децата, да се едуцира децата за тие да знаат. Многу често тие нас не учат возрастните. Се надевам дека она што ќе напоменам пак втора година го разговараме со нив, вродило со плод, затоа што се носители на промени, како деца, односно поготово нивната возраст, знаат да делуваат и на другарчињата во околината во која што живеат, и на родителите, знаат да ги сменат навиките до некаде, на родителите, а од друга страна, тие ќе се еден ден возрастни, кои што со сменети навики ќе помогнат кон, значи, за намалување на ефектот од климатските промени. Што се опфаќаше програмата, колку успеавте да го задржите вниманието на децата, тоа е Милие Контакт како организација има интерактивен и поинаков пристап за работа, така што на децата воопшто не требаше да им го задржиме вниманието. Напротив, беа доста мотивирани да работат. Предходната година кампот беше почетен курс вовед во климатските промени. Оваа година се работи за група од истите деца, кои што веќе постигнаа некакви резултати во споделување на своето знање стекнато предходната година. Оваа година самите тие креираа мали мини кампањи за промена на свеста на населението во нивните општини. И во текот на целиот камп, во текот на тие 6 дена престој, тие сами ги креираа своите кампањи со планирање на активности кои што мислат дека се потребни и ќе вродат со плод во нивните општини, бидејќи секоја општина е различна по состав, по број на население, по интереси на населението. И на крај добивме 10 мини кампањи кои што треба Милие Контакт заедно со нив да ги спроведи негде од средината на септември. Подигнувањето на еколошката свест и граѓанскиот активизам се клучни талки кои што можат нешто да променат, но тука се зависи генерално и од дослухот на креаторите на политиките. Многу е важно колку децата зборуваат за мини кампањи кои што треба да се направат во соработка со локалните самоуправи. Колку имате одврзани раце од локалните самоуправи, колку тие помагаат, колку креаторите на политиките се вклучуваат во реализација на овие проекти? Се работи за неутрална тема, животна средина. Немаме некаков посериозен, односно немаме никаков проблем со во спроведување на проектот во ниту една од 10 општини. Напротив, општините, општинската администрација се партнери во спроведување на овој проект со нас и со финансиско учество, но исто и така и со учество во активностите. Имаме сериозно добра соработка со локалните самоуправи. Имаме општини во кои што завршивме имплементација на големи инфраструктурни проекти, кои што им помогнаа предходното невреме да не им наштети како што би им наштетило предходно. Конкретно во општина Терце, односно селото Доброште, реката која што ја
речното корито кое што го реконструиравме, помогна да немаме поплави оваа година кај нив и тој дел на Тетовско да е заштитен. Како велат, превенцијата е најдобриот лек. Кога треба и официјално да започнат да се реализираат овие мини кампањи? Вие ќе го следите сето тоа? Да, ние заедно со нашиот зелен камион, тоа е една подвижна училница, работилница, која што ќе ги посети сите 10 општини. Онака како што нашите другарчиња од младинскиот кам замислија, треба да почнеме со имплементација негде после 20 септември, да си дојдат сите кои од одмор, кои од да се почни, пошто генерално, нели, до септември во Македонија некако летниот период е по-лабав. После 20 септември планираме да ја стартуваме кампањата и да ги поминиме сите 10 општини и заедно со другарчињата од климаткиот камп да ги реализираме активностите. Кога и официјално треба да биде заокружено секако проект, зборуваме со кампањата? Официјално проектот имате ли таква рамка или проектот трае веќе 4 години, започнат од 2012. За екокампањата. Ова е трета кампања поред која што ја спроведуваме. Првите две беа насочени кон повозрасните, а оваа е креирана од помладите, а е насочена кон возрасните. Се надевам дека негде до средината на октомври ќе ја завршиме, затоа што се 10 општини, флексибилни сме со со термините и со датумите и све на крај зависи од дивното добро планирање. Не случајно ве прашав кога ќе може да го планираме веќе наредното гостување за да можеме и со фотографии да видиме како се реализираше. На што друго работите во моментов? Се планирали третиот, се размислували однапред за третиот летен камп? На во која насока би го терале на, како на поздравување на крајот на кампот, децата само се сврти и рекоа се гледаме до година пак и повеќе од доволно. Да, и повеќе тоа е повеќе од доволно за ние да веќе да бидете планираме да правиме трет летен камп, а иначе проектот ни трае веќе 4 години и освен кампањите имаме и активности на терен и односно еден од производите на проектот се општински стратегии за климатски промени, односно локални документи кои што се усвоени од локалната самоуправа и веќе се официјални документи на општините. Ако нешто како тема сериозно треба да го сватиме, тоа се климатските промени и последиците кои што за жал се веќе видливи. Маја, се гледаме некаде на крајот на октомври со фотографии во студиото 3 на Македонската телевизија да видиме како и официјално комплетно ќе се реализира вториот летен камп со финализирање на екокампањите. Благодарам за гостувањето во Македонија. Благодарам за поканата.